пијан возач удри во возилото на поранишниот македонски амбасадор во Франција Агрон Буџаку. Возачот чие пијанство се утврдило на лице место почнал да се заканува, а полицајците пристигнале со задоцнување и одбиле да се легитимираат. Телефон на операторот 8, кој беше дежурен, не се представи кој е, рече дека само тоа ќе каже дека оператор 8 и кажа дека ќе испратат, но задоснија ги застанавме патролната кола, не сака да се легитимират, но сепак извршија увид и се предпостави дека после така наречено задување, дека бил под силно дејство на алкохол, возачот кој во меѓувреме чуеше и зборуваше дека и така ќе му скинат пријавата и дека никој ништо не му може. И тоа ме наведе на некој начин да се обратам и до вас. Од МВР ја потврдија несреќата и потврдија дека униформираните полицајци имаат обврска да се легитимираат, а ако граѓаните забележат таков пропуст од службено лице, можат да пријават во внатрешна контрола. Се уште е нејасно од која причина полицајците не сакаа да покажат било каква идентификација. Јас бев еден од тие 2006-та кога се носеше законот за полиција и кога дури беше одбиено да се стави во законот должноста на полицајцот да се легитимира. Јас тоа многу гласно и јасно го барав во собранието. И тоа стана дел на законот, но сепак ја не можам, не знам како да ги натерам полицајците да се легитимираат. Тие почна да се однесуваат крајно дрско кон мене, како да ние сме виновни за оно што се случи. Пијаниот возач се обиди да побегне. Тој седна во своето возило додека полицајците вршеа увид, а го забележаа дури од како се обиде да го запали моторот. Буџаку вели дека го слушнал полицајецот кога кажал дека возачот имал 3,4 промили алкохол во крвта и апелира и до возачите и до надлежните да обрнат внимание на овој проблем, зашто на тој пешачки поминуваат многу деца, а ваквите возачи представуваат голем ризик за нивните животи. Дополнително, бара одговор од МВР зошто полицијата одбива да се легитимира.